Локалната самоуправа на Кочани ја започна реализацијата на проектот за реконструкција на тротуарите во централното градско подрачје, за што од општинскиот буџет инвестира 3 милиони и 600.000 денари. Активностите започнаа на улицата Бракја Ставреви, која е една од најстарите во градот, пошто ќе продолжат и на останатите пешачки површини, што подолг период беа оштетени и ископани. Во моментот механизацијата го отстранува постојниот асфалтен и бетонски слој на тротуарот на потегот од стариот парк кон градскиот плоштад. Работите ќе се одвиваат од едната страна на улицата, при што ќе бидат поставени бехатон плочки. Реконструкцијата опфаќа именување на дел од уличните рабници со нови. Освен тоа ќе се направи и прилагодување на постојните шахти за атмосферска и фекална канализација, како и дополнително уредување околу постојните дравореди. Според најавите на стручните служби во локалната самоуправа на Кочани, при реконструкцијата на тротуарите ќе се поставуваат повисоки рабници за да се намали можноста за злоупотреба на површините за непрописно паркирање на автомобилите и против друг вид узурпација на просторот што е наменет за движење на пешаците. Општина Кочани склучи договор за реконструкција на пешачките површини со градежната фирма Патио Монт од Кавадарци. Планирано е уредување на тротуарска површина од околу 3500 метри квадратни.